Во недела Македонија ќе гласа на досега најнеизвестните избори, но и избори кои ќе определат евроатланската иднина на земјата. Денеска е последен ден од кампањата и последна шанса за партиите да им се обратат на гласачите и да ги убедат да гласаат за нивната платформа. ВМРО-ДПМНЕ се во трка за уште власт по 10 години, исто како и ДУИ, СДСМ се бори за промена на власта, а тука се помалите партии кои бараат парче од гласачкиот колач. Гласачите со кои разговараше ново очекуваат остварување на ветувањата, особено по економските и националните прашања. Специјалното јавно обвинителство соопшти дека секојдневно се зголемува бројот на барањата на граѓаните за тоа дали нивните телефонски броеви биле предмет на прислушувањето. До денес се пристигнати 81 барање за вкупно 245 телефонски броеви, велат од СЈО. Додека истрагата и проверката за ова е во тек, од ова обвинителство најавува дека наскоро ќе излезат со повеќе информации за останатите предмети кои ги работат. Јужнокорејската председателка Парк Геун-Хе денеска и официјално престана да ја извршува функцијата, а завршителна должност е назначен премиерот Хуан Кјоан, јави АФП. Предходно парламентот изгласа отповикување на Парк поради вмешаност во корупцијски скандал. Уставниот суд има 180 дена да одлучи дали официјално е прекинат председателскиот мандат на Парк или евентуално ќе ја врати на функцијата. Парк се извини на јавноста за политичкиот хаос во земјата.